Што постигна општина Велес во делот на социјалната заштита во изминатиот период и во кој правец треба да се одвиваат работите во иднина? Ова се дел од информациите содржани во извештајот од мониторингот на програмата за социјална заштита кој беше презентиран денеска. Активностите се во рамки на проектот за унапредување на социјалната вклученост преку искористување на ЕУ фондовите. Општина Велес е општина која што е за пример, каде што сите активности кои што се работат на локално ниво се работат во соработка со невладините организации. Добар пример за ова е делегираната надлежност на организација на жени во спроведување на оперативниот план за еднакви можности, односно за родова равноправност. Веќе трета година поред, организација на жени потпишува договор со општината и ги реализира активностите од оперативниот план. Така да се надевам дека овој чекор на делегирани надлежности ќе го следат и другите невладини организации од општина Велес, односно општина Велес ќе делегира надлежности на други невладини организации, се со цел да се формираат сервиси на локално ниво. Социјална поддршка на заедницата, поддршка на деца без родителска грижа, помош на лица со хендикеп, активности за олеснување на животот на старите, родова рамноправност. Ова се дел од областите на кои работи невладиниот сектор со поддршка на локалната самоуправа. Преку програмата за социјална заштита и во иднина ќе се настојува навремено да се детектираат проблемите на граѓаните и соодветен пристап кон нивно решавање и надминување. Невладините организации делуваат во својот домен, меѓутоа помошта мора, значи, финансиските средства се најголемиот проблем за реализација на сите активности. Доколку се најдат, значи, финансиски средства со кои што би се покриле најразлични сервиси од различни домени на социјалната заштита, верувајте дека ќе имаме многу поголеми успеси. Јас само како пример ќе го кажам сервисот за домашна поддршка и посета на стари лица на Здружението на пензионери и Црвениот крст на Република Македонија, сервис кој што влегува конкретно во домовите на старите изнемоштени лица, им помага во секојдневните активности, набавување на храна, одржување на хигиена во домот. Општина Велес е позитивен пример за начинот на дејствување во областа на социјалната заштита, вели Златева. Советот на општина Велес е првиот во земјава кој уште во 2008 година донесе конкретна програма за работа на ова поле.